Paradoks. Новинарски истражувачки приказни. Со диво сечење на шумите преку коруптивни сделки до личен профит, надлежните институции за надзор, контрола и санкции, инволвирани во црниот бизнис на нелегалната сеча и препродажба на дрва. Со корупција, слепи пред организираните криминални групи, кои организирано ги пустошат шумите. За повеќе прочитајте на mms.mk, Facebook _ канал 77 или на Facebook _mk медиа сервис, а гледајте и слушајте во сабота во 10 часот во стадион на канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина.